Добре дојдовте на апликацијата за развој на туризмот во Македонија. Во минутите што престојат, ќе ви прикажеме како да го испланирате вашиот престој врз база на објектите од вашето најблиско обкружување. Пребарувањето на точки од интерес во рамки на апликацијата е независно од тоа дали имињата на објектите се напишани на кирилица или латиница. По внесување на името на објектот од интерес, се појавува листа на објекти, а со избирање на посакуваниот објект, тој се појавува на мапата. На мапата, покрај локацијата на објектот, може да ги најдеме и поважните информации за објектот. Доколку сакаме подобро да ја запознаеме околината, ја користиме алатката „Точки од интерес во моја близина“. Во полето наменето за пребарување го внесуваме името на објектот, чија околина сакаме да ја видиме. Со избирање на посакуваниот објект, празниот дел од алатката се пополнува со општите информации за објектот. Во полето „Прикажи резултати во рамки на“ ја внесуваме максималната оддалеченост на објектите од интерес од нашата стојалишна точка. За потврда одбираме „Пребарај во близина“. Жолтиот круг на мапата ни ја претставува границата на претходно дефинираната околина, додека точките од интерес кои што се наоѓаат внатре во неговата околина се сместени во категоризирана листа која се наоѓа во долниот дел од алатникот. Со избор на било која категорија во алатникот се отвара нова листа во која се содржани објектите од интерес. Со избор на било кој објект се прикажуваат општите информации за објектот. На мапата со зелен четириаголник е означен избраниот објект. Со кликнување на копчето „Насоки“, апликацијата ни дава патека по која може да стигнеме до избраниот објект. Во долниот дел од алатникот може подетално да се запознаеме со патеката, односно може да најдеме подетални насоки за навигирање. Доколку сакаме да најдеме точки од интерес во околината на некој друг објект, потребно е да исклучиме оваа алатка и повторно да ја вклучиме. Да го избришеме претходното пребарување, кликнуваме на X во главното мени за пребарување. За да се вратиме на целата мапа, кликнуваме на куќичката. Се надеваме дека нашите совети ќе ви бидат корисни и успешно ќе ја искористите апликацијата при планирање на вашиот престој. Уживајте во патувањето.